комплетната медицинска помош ќе функционира во просториите на болницата, односно во делот на ургентното одделение, кое што е комплетно опремено. За интерес на пациентите, ова служба ќе функционира во овој дел, каде што имаме нова опрема, која што претходно беше обезбедена, а од аспект на инвестициони вложувања го обезбедивме паркинг просторот, благодарение на една обществено одговорна компанија ИБОПОД, и така ова итна медицинска служба ќе може да биде подостапна и до одделенијата, а во интерес на пациентите да можат да ги обавуваат и оние диагностички методи кои што се во близина овде на одделението на болницата. Брза помош ќе функционира, а ургентното одделение постепено ќе го комплетираме и ќе го ставаме во континуитет во функција, а сега само брза помош ќе функционира. Заради она кое што не очекува како енергетска криза во наредната зимска сезона, одлучивме стариот објект да го дадеме под наем, значи ќе распишиме оглас, ќе се пријават заинтересирани за да можат да го користат тој простор, а со тоа ние ќе заштедиме во електрична енергија и кадарот кој што го имаме ќе го ставиме овде заедно на располагање во болницата заедно со другиот персонал. Кожното одделение ќе биде преместено во просториите на АТД во здравствениот дом. Итната стоматолошка ќе биде во максилофацијалното одделение. После 40 и кусур години, итна медицинска помош се преселува во болницата, во нови простори, со одлука на раководството на болницата. Бенефитите можете и сами да видите. Ново, чисто. Во старите простори бевте сведоци во какви услови работевме. Се надеваме за сите дека ќе биде подобро. И за персоналот, и за пациентите. Се надевам дека за брзо време и ќе се доекипираме. Оти стварно имаме проблем со лекарите, ама си велам дека за брзо ќе се реши и тој проблем. Да можеме да излеземе во пресрет на цела Прилепска општина. Во моментов функционираме со 10 вработени лекари, и млади лекари што идат со договор на дело. Нас ни требаат 15 лекари за да функционира итната медицинска помош како служба, што ќе може да одговори секаде на цела територија на Прилепска општина. Премногу интервенции, премногу прегледи, премногу сме оптеретени како персонал, ама мораме да одговориме на сите обврски задачи. Колку просечно дневно имате побарување? Просечно преку околу 100 пациенти во 24 часа работа. Пошто нашата амбуланта, овај брзата помош работи како дежурна амбуланта, покрај тоа што излегуваме и на терен, значи има лекар што мора да работи сезона на годишни одмори, матичните лекари си одат на одмори, што и нормално, и ние мораме да се справуваме и со пациентите, хроничните пациенти, пациенти што во моменто се поболуваат, короната си е приказна за себе и така. Олеснување во смисла на подобри услови за работа. Тука ни се специјалистите, се надаваме на добра соработка со нив и мислам дека ќе биде окей понатаму. Во нашата служба значи функционира 3 амбулантни возила комбина и 2 леки коли и дачи. Мислам се леки коли, ама и тие се во вклучени во работата на итната медицинска помош. Исто така вршиме и транспорти на болни пациенти и до клиниките во Скопје, така да максимално сме искористени. Цел персонал. Почнувајќи од шофери, од сестри, од доктори.